Добар ден, драги гледачи. Денес ќе ви покажам еден доста интересен експеримент со течен азот. Таа е многу интересна хемикалија, сигурно сте слушнале. Се користи во козметика и во медицина за горење некои непотребни ткива, и во биологија за презервација на клеточни култури. Во хемија има многу начини на кои што може да се искористи, воглавно вклучувајќи ладење на работи на доста ладни температури. Сега ќе ви покажам. Тука од термосот ќе истурам количество на течен азот. Како што можете да видите, тој врие на температурата на која што ние живееме, бидејќи ова тука е скоро 200 степени, минус 200 степени Целзиусови, тоест 193 степени Целзиусови, минус во негатива. Сега, тука имам вода. Одам да ја зовријам, ќе ја ставам внатре и ќе видите што ќе се случи. Еве ја зовриената вода, ќе ја ставам во течниот азот, и всушност што ќе се случи е течниот азот нагло ќе се загрее и ќе направи голем облак нагоре. Да видите.